Рикардо Гутиерес од Европската федерација на новинари е разочаран од државните власти што не му одговориле на барањето да го посети новинарот Зоран Божиновски, кој веќе 6 месеци е во притвор во затворот во Шутео Ризари, по екстрадицијата од Србија каде помина 18 месеци. Гутиерес вели дека случајот го пријавил во Советот на Европа. Разочаран сум од фактот што на 13 август годинава владата на Македонија по препорака на Советот на Европа потпиша договор за заштита и безбедност на новинарите, но не го почитува согласно законодавството во однос на повреда на правата на новинарите. Насер Селмани од Сдруженијето на новинари на Македонија вели дека случајот против Божиновски е политички процес за да се замолчи еден новинар и да се дисциплинираат другите. Според него судот постапува со двојни стандарди, а на новинарите многу лесно може да им биде одредена мерка притвор. Ако судот смета дека поранешни министри осумничени за 15 кривични дела нема опасност да избегат од Македонија, таква можност таквата можност е уште помала новинар да ја избегне правдата. ЗНМ бара новинарот Божиновски да се брани од слобода и да му биде укината мерката притвор поради неговата лоша здравствена состојба. Оттаму исто така бараат случајот да премине во рацете на специјалното јавно обвинителство. Божиновски беше уапсен во април годинава во Нови Сад, Србија. Тој е еден од осумничените во случајот шпион. Во однос на состојбата на новинарите во Македонија, Европската федерација на новинари информира дека кај нив досега биле пријавени 8 тешки случаи врз новинарите, од кои 3 со затворски казни, 4 за физички напади и 1 случај на малтретирање.